Претседателот на Здружението на пензионери на Кочани, Ѓорги Серафимов, денеска ги информираше граѓаните дека е во тек испораката на дрва за огрев кај пензионерите од Кочани, за кои пензионерите од Кочани веќе се пријавени и веќе ја имаат уплатено првата рата. Ќе се обезбедат дрва, потпишани се договори со две претпријатија, приватни или доели, кои ќе ги носат дрвата, али ќе се носат прво од Пешчево, поголемата количина, и едните и другите ќе носат од подружниците на Македонски шуми во Пешчево и Кочани. Ние договорите имаме потпишано, имаме договорено и по име и презиме пуштено и спискове, и веќе четврти или пети ден дрва за наши пензионери веќе се носат. Према договорот, ние треба најкасно до средината на месец септемвар, до крајот на месец септемвар, да ги дрвата донесеме на сите луѓе што сакаат да добијат дрва. Веќе првата рата е, имат они уплатено, и они сакаат да си на време почнат отплатата, за да не се тоа натрупа као терет. И сметам оти доста успешно ќе ја завршиме таа доста осетлива и витална работа за нашите пензионери кои што имаат пониски примања. Преку Кочанското здружение на пензионерите се обезбедени 5000 метри просторни дрва и истите треба да бидат испорачани до крајот на месец септември.